Евангелието според Марко започнува со најавата за радосната вест за Исус Христос, Божјиот Син. Исус е прикажан како моќна и силна личност, отсликана во неговите поуки, исцелувања, истерување на демони и простување на гревови. Исус ни се претставува како Син човечки, кој дојде да се жртвува за да ги ослободи луѓето од гревот. Ова е најкусо од четирите Евангелија и претежно ги пренесува Исусовите дела, а не неговото учење. По еден кус вовед за мисијата на Јован Крстител, крштевањето и искушувањето на Исус, Марко веднаш преминува на исцелувањата што Исус ги вршел. Со текот на времето Исусовите следбеници сѐ повеќе го запознавале и разбирале, додека неговите непријатели станувале сѐ понасилни. Завршните глави ги опишуваат случките од последната седмица од неговиот живот на земјата, вклучувајќи ги и распнувањето и воскресението.